Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги пријатели, денешната епизода ќе ја започнеме со обработка на Псалм 82, текст кој за жал често е погрешно разбран. Неверниците понекогаш го користат овој псалм со цел да се исмеваат на наводната невистинитост на писмото. Така што станува збор за важен псалм. По содржина, ова е пророчки текст и во голема мера се однесува на израелскиот народ како и на Божиот суд, кој еден ден ќе се случи и на кој ќе се појават сите народи. Ке почнеме со читање на првите два стихови. Бог застана во собранието на боговите. Меѓу боговите изрече суд. До кога ќе судите неправедно и спрема нечестивите ќе покажувате пристрасност. Интересно е тоа што авторот зборува за тоа како Бог застана меѓу боговите. Што сака да каже со ова? Дали постојат многу богови? Вториот стих во голема мера ни објаснува за што станува збор. Во овој псалм зборот боговите се однесува на судиите кои се поставени да владеат над народот. Зошто се наречени богови? Затоа што тие требаше да бидат Божји представници и со правда и праведност да владеат, но за жал не го сторија тоа. Стихови 3 и 4. Бидете праведни кон сирак и беден, праведен и сиромав. Ослободувајте го сиромавиот и бедниот од рацете на нечестивите. Запомнете го ова што ќе го кажам, бидејќи е важно. Кога Господ Исус ќе дојде да исуди на земјата, тој ќе се застапи за сираците, бедните, оние кои се во неволја и во потреба. Тој ќе се спротивстави на сите кои ги угнетувале луѓето. Општеството во кое живееме за жал ги брани богатите, а ги угнетува сиромашните. Поголемиот дел од законите се добри, но никој не ги почитува и затоа насекаде владее хаос. Затоа Бог им вели на судиите, на оние кои владеат: сакам да ги браните сиромашните и сираците. Денес има многу организации кои велат дека на сиромашните луѓе треба да им се даде шанса, дека треба некој да се застапува за нив и така натаму. Таа идеја не е нова, ниту пак оригинална. Таа идеја потекнува уште од старозаветно време и всушност е иницирана од самиот Бог. Месијата ќе го стори токму тоа. Тој ќе се застапи за угнетените. Стих 5. Не знаат, не разбираат, во темнина одат, сите земни основи се разнишаа. Ми се чини дека живееме во време во кое земните основи навистина се нишаат, не буквално, туку од гледна точка на духовност и морал. Во времето во кое псалмот е напишан, судиите и водачите на народот не постапуваа праведно, а изгледа како денес тоа да е уште поизразено. Многу е лесно таквите луѓе да се однесуваат како Понти и Пилат и да си ги измијат рацете кога постапуваат неправедно и нечесно. Таквите можеби ќе ја избегнат заслужената казна во овој живот, но на судниот ден нема да им се прогледа низ прсти. Судиите и властите се повикани да му служат на народот. Оние кои не го прават тоа праведно и честно, ќе си имаат работа со семоќниот Бог. Стихови 6 и 7. Јас реков: вие сте богови, вие сте синови на Севишниот, но вие ќе умрете како и сите луѓе и ќе паѓате како секој кнез. Ова е еден од стиховите кои Господ Исус ги цитираше за време на својата служба. Во Евангелие според Јован, глава 10, стихови 33 до 37, во разговор со религиозните водачи, тој им ги кажа овие зборови. Што сакаше да им каже? Дека навистина се богови? Не, туку дека ним им е дадена позиција и авторитет да бидат судии, барем во одредена смисла. Секој кој има таква позиција треба да го представува Бог на најсоодветен начин.
Не само тоа, туку и оние кои служат во црквите се Божји представници. Тоа што мене ме плаши е фактот што во нашата држава има многу безбожни луѓе кои сакаат да се на некоја таква висока позиција, а сепак не се свесни за одговорноста која таквите позиции ја носат со себе. На такви места треба да бидат поставени луѓе кои се духовно наштимани со Божјиот збор. Се сеќавам за еден таков случај во Америка, во кој на некој судија со еврејско потекло му бил доделен случај со луѓе обвинети за шпионажа. Судијата рекол дека ден пред сослушувањето, тој ја поминал ноќта во молитва за Бог да му даде мудрост како да постапи. Тоа ми остави многу силен впечаток. Зошто? Затоа што човекот сериозно си ја свати својата работа, знаејќи дека Бог му ја дал одговорноста да даде одреден суд за животот на друг човек. Затоа велам дека на такви позиции треба да имаме побожни луѓе кои се молат. Но, за жал, ми се чини дека во нашата држава воопшто нема такви луѓе. Дури би рекол дека еден од нашите најголеми проблеми не се криминалците, туку судиите кои им прогледуваат низ прсти. Ова е навистина важен стих, кој, како што можете да забележите, е релевантен и за нас денес. Бог им вели на судиите: треба да судите праведно. Дадена ви е голема привилегија и уште поголема одговорност. Стих 8. Стани Боже, суди на земјата, зашто Твои се сите народи. Овие зборови се всушност повик за правда, бидејќи само Бог е единствениот праведен судија. Ова е молитва која и ние денес можеме, а и треба да ја молиме. Сега доаѓаме до Псалм 83, кој е дело на Асаф. Всушност, ова е последен од неговите псалми кои се наоѓаат во оваа старозаветна книга. Стихови 1 до 4. Не премолчувај, не оглушувај се и не мирувај Боже, зашто ете, твоите непријатели вреват, а оние што те мразат, кренаа глава против твојот народ, зло наумија и се советуваат против твоите приврзаници. Тие рекоа: да одиме и да го истребиме меѓу народите, па да не се спомнува повеќе името Израел. Една од главните теми на овој псалм се Божите и непријателите на Израел, односно народите во тоа време кои чувствуваа омраза кон израелскиот народ и сакаа да сторат се што можат за да го уништат. Во времето на царот Јехошафат имаше такви планови кои се разбира не се исполнија. Но важното нешто што треба да го имаме на ум од овие стихови е дека овие луѓе го мразат и Бог. Еве за кои народи станува збор. Стихови 5 до 8. Се договорија еднодушно, склучија против тебе сојуз, шаторите на Едом и Ишмаелците, на Моав и Агаријаните, Гевал, Амон, Амалик и филистејците со оние што живеат во Тир, бидејќи и Ашур се придружи кон нив, па станаа помош за синовите Лотови. Според тоа што го читаме во историските книги од писмото, не можеме да одредиме за кој период од историјата пишува авторот, бидејќи во писмото никаде немаме информации за воен сојуз на овие народи против Израел. Можеби авторот не сакал да опише конкретен момент во кој овие народи се кренаа против Израел, туку едноставно да го опише нивниот став кон Божиот избран народ. Но, друга опција е дека овие стихови се однесуваат на иднината, односно се само еден вид на слика за плановите кои народите ќе ги кројат против Израел во иднината. Тоа го велам бидејќи израелската држава е обкружена со многу арапски и муслимански народи и добар дел од нив не му мислат добро на Израел. Тие не сакаат Израел да постои. Од стих 9 па се до крајот на псалмот имаме стихови во кои авторот бара Бог не само да го заштити Израел, туку и да донесе суд врз оние кои го мразат Бог, а го мразат и
израелскиот народ. Стих 9. Направи им го истото што им го направи на мидјаните, како и на Сисера, како и на Јавин кај потокот Кишон. Сега авторот се навраќа на книгата Судии, каде читаме за тоа како Бог се справи со народите кои сакаа да му наштетат на Израел. Осврнувајќи се на тие моменти, тој повторно бара од Бог да се застапи за својот народ и праведно да им суди на непријателите. Знаете, Бог не се менува и тој и во иднина ќе им суди на грешниците, онака како што го правил тоа во минатото. Не сметам дека ние денес треба да бараме суд врз нашите непријатели. Наместо тоа, во духот на Христовата беседа на гората, најдобро ќе биде да бараме Господ да им ги отвори очите на нашите непријатели, да ги согледаат своите гревови, да се покајат со цел да го избегнат неговиот суд. Ќе продолжиме со читање, стихови 13 и 14. Боже мој, заповедај да станат како виор и како плева пред ветар, како оган што изгорува дубрави и како пламен што запалува гори. Замислете, авторот бара Божиот суд врз нив да биде како пламен што запалува гори, односно шуми. На крајот завршува со зборовите. И да познаат дека ти си тој, чие име е Господ и дека ти си единствен, севишен на целата земја. Зошто Асав ги бара сите овие нешта? Зошто сака Господ да го воспостави својот праведен суд врз неговите непријатели? Неговата желба не е само казна за непријателите, туку сето тоа да биде еден вид на сведоштво за народите во светот. Ова би требало да биде главната цел на се што правиме и бараме во молитва. Господ да се прослави и оние кои не го познаваат, вистински да го спознаат и да имаат стравопочит од него. Сега доаѓаме до Псалм 84, кој е дело на Кореевите синови. Тие беа служители во храмот, односно првично во шаторот кој беше изграден во времето на Мојсей. Патем, можеби ќе се сетите, но во книга Броеви пишува за тоа како токму Кореј беше еден од оние кои се побуни против водството на Мојсей и се соочи со тешка казна за неговата непослушност. Го изгуби животот. Но се чини дека синовите не го следеа патот на нивниот татко и сепак беа побожни луѓе кои вистински се плашеа од Бог. Според тоа што го читаме во Стариот Завет, овие луѓе имаа многу одговорна служба во контекстот на храмот, а и според псалмите кои ги имаат напишано, се чини дека имаа длабока вера во Бог. Ова е само уште еден доказ дека децата не мора да го следат лошиот пат и пример на своите родители и дека сами треба да одлучат според какви вредности ќе се водат во животот. Ќе почнеме со читање, стихови 1 и 2. Колку се мили твоите живеалишта, Господи на силите, копне е душата моја, сакајки да е во Господовите дворови, срцето мое и телото мое со радост се стремат кон живиот Бог. Дали искрено би можеле да кажете дека ова е и вашиот копнеж? Дали сакате да бидете заедно со другите луѓе кои искрено веруваат во Бог? За жал, денес во многу цркви се губи заедништвото и христијаните повеќе време минуваат во озборување и критикување отколку во молитва, пеење псалми и така натаму. Но Господовите дворови, односно храмовите, изградени во неговото име, треба да се места на заедништво, каде заедно со другите растеме во верата и посветеноста кон Господ. Црковните храмови треба да се места каде се проповеда Светото Писмо и каде Христос е прославен. Најдете си таква црква и редовно посетувајте ја, бидејќи само во таква црква ќе можете духовно да растете. Само во таква црква ќе доживеете вистински благослов од Бог. Кореевите синови ја сватија потребата од духовна заедница околу себе. Стих 3. И птицата си наоѓа живеалиште, и ластовичката гнездо,
каде што ќе ги положи пилињата своји, при олтарите Твои, Господи на силите, Царе мој и Боже мој. Човекот кој го напишал псалмот како да вели: како што птиците си наоѓаат заштита и безбедност во живеалиштата и гнездото, сакам и јас така да бидам блиску до Бог и да ја чувствувам неговата сигурност. Стих 9. Боже, заштитнику наш, погледај и види го лицето на Твојот помазаник. На што мисли псалмистот кога бара од Бог да погледне и да го види лицето на неговиот помазаник? Зарем Бог не гледа се? Зарем Бог не знае се? Тоа е така. Бог навистина знае се и гледа се. Но ова барање се однесува на Божјата благонаклоност. Псалмистот бара Бог благонаклоно да погледне кон него. Дури би рекол дека тоа барање е поврзано со изјавата: Боже, заштитнику наш. Може би молбата Бог да погледне кон неговото лице е поврзана со потребата за заштита. Патем, кога зборуваме за Божиот помазаник од новозаветна гледна точка, не треба да заборавиме дека тоа се однесува на Господ Исус. Ке завршиме со читање на стих 10. Патем, како што претходно спомнав, една од главните теми во книгата Левитска е Божјото светилиште и токму тоа е и темата на овој стих. Зашто еден ден во Твоите дворови е подобар отколку 1000 дни надвор. Повеќе би сакал да стојам на прагот пред Божиот дом, отколку да живеам во шаторите на нечестието. Псалмистот вели: подобро ќе ми биде ако барем еден ден сум во дворовите од Господовото светилиште, отколку да сум 1000 дни на било кое друго место. Ова е еден вид на укор за нас. Навистина би сакал ние христијаните да имаме ваков став, особено во однос на неделниот ден. Толку многу да го цениме присуството во црковните храмови, што би биле подготвени да ризикуваме какви било други планови, се со цел да присуствуваме на неделните богослужби и литургии. Нека ни даде Бог да имаме таква вера. Во следната епизода ќе почнеме со обработка на Псалм 85. Дотогаш, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.